Да ве поздравам сите, да се заблагодарам за вашето присуство и за вашиот интерес. Денес за сите нас, вработените во Агенцијата за национална безбедност, е голем празник. Денес го празнуваме Денот на Агенцијата, кој што воедно е и ден на основањето на Агенцијата. Во изминатиот едногодишен период постигнати се значајни резултати. Ја користам приликата да го искажам моето задоволство од постигнатото. Меѓутоа, можам да констатирам исто така дека дел од планираните активности не беа во целост реализирани, пред се поради околностите во кои се наоѓавме, а тоа беше продолжениот изборен процес и, се разбира, активностите, воредните активности кои беа диктирани од светската пандемија со ковид-19. Како и да е, она што ни преостана, едно од тие најважни прашања е прашањето на просторното дислоцирање на агенцијата, останува како наша обврска за наредниот период и во тој контекст очекуваме поддршка од сите институции во државата, а пред се од Владата на Република Северна Македонија.